Општина Газибаба, како една од општините во градот Скопје, има ингеренции согласно законите за животна средина и заштита на природата. Токму затоа и програмата за оваа година е во насока на подобрување на квалитетот за животната средина. Во програмата се опфатени и активности за подигнување на нови и одржување на зелените површини, кои се основа за унапредување на животната средина, но секако и одржување на веќе постоечките зелени површини и паркови. Општината, која се состои од седум населени места во урбаниот дел и 15 населени места во руралниот дел, подеднакво се труди да обезбеди квалитетни услови во сите населени места. Пред се обезбедување услови за најмладите жители на општината, преку изградба на детски игралишта и простор каде што тие може да се забавуваат. Во општината може да се забележи дека детските игралишта се многу чести. Дел од нив се во одлична состојба, но дел се оштетени или пак некои реквизити се целосно отстранети. Честопати се случува нови реквизити поставени на игралиштата кои се наменети за малите деца, да бидат веднаш уништени од страна на адолесцентите, кои во вечерните часови се собираат на овие игралишта. Токму затоа треба да се зголеми еколошката свест кај граѓаните, која на национално ниво е многу ниска. Во оваа насока, општината во својата програма предвидува активности за сеопфатна едукација на децата од основните училишта и градинките за нивната улога и одговорност во зачувување на животната средина во која живеат и растат. Да им се развие свеста за штетноста на загадената средина, односно предноста за чиста средина и соодветно складирање на отпад и слично. Што се однесува за хигиената и одржувањето на игралиштата, дел од граѓаните се незадоволни од одржувањето на овие детски игралишта и велат дека тие самите ги средуваат гранките на дрвјата и тревата околу игралиштата. Од општината пак велат дека игралиштата се наоѓаат во добра состојба и во тек е акција за косење на тревата околу нив. Додека пак за во наредниот период се планира и акција за обнова и реконструкција на дотраените реквизити на игралиштата.